Во пријателски натпревар на градскиот стадион Никола Мантов, Осогово со 1:0 ја победи екипата на Кожух од Гевгелија, лидер на табелата на Третата лига Исток. Со овој дуел, Осогово практично го продолжи континуитетот во одигрување натпревари со цел да не дојде до опуштање кај фудбалерите во пресрет на најзначајните средби во завршницата од првенството. Освен тоа, квалитетниот противник беше можност тренерите да ги испробаат сите фудбалери кои ги имаат на располагање. Таков беше случајот со Драган Паунов, кој по 8 месеци поради повреда конечно се враќа на зелениот терен. Осогово голот го постигна во 37-та минута по корнерот од левата страна, кога идеалниот центаршут Цветанов го претвори во погодок. Инаку во текот на целиот натпревар двете екипи играа мощне добар фудбал со неколку изгледни шанси за гол, кои фудбалерите на двете екипи не ги искористија. Во секој случај, и тренерите, и малобројната публика можат да бидат задоволни од прикажаното, а во таборот на Осогово уште повеќе, бидејќи е продолжена победничката серија.